се менат работите. Гледам дека бирате зборови, не велите да владее, него да ја менаџира државата. Па Трајче доста владеа, доста не уништуваат кога владееш, тоа е диктатура. Владење е нешто кога владееш, значи ти важно ти е да победиш, твојата партија, ти да бидеш премиер, министер, претседател, не е битно што, пратеник. Не е битно тоа, битно е да ја менаџираш, да дојдеш со помош, пак ќе кажам, со паметни, интелигентни граѓани во Македонија. Има многу што заминаа, но има уште во Македонија квалитетни граѓани, кои што вредат, кои што заедно со нив, и секогаш и ги повикувам, заедно со нив да се бориме да ја спасиме Македонија, не само во символичка смисла на зборот. Ние мора да се спасиме, да креираме политички систем, да креираме изборен законик, кој што ќе биде за добро на сите, не за политички партии, дека сме ние сега. Замислете, ние сме фантастични, законот е без везе, ама ајде, не одиме по тоа, не сме успеале самите да го промениме тој криминален изборен законик. После во нашата партија демократи доаѓаат не знам какви луѓе, кои што можда нема да бидат исто така како треба да бидат во конкретниот случај, зборувам. Еве, се менуваат генерации. Значи, ние фактички не заштитуваме демократи, не заштитуваме другите политички криминални структури или нормални партии. Ние заштитуваме системот.